Состојбата на индустриските капацитети се следи од страна на инспектори од Министерството за животна средина со цел да се истражи нивниот удел во загадувањето на воздухот, истакна денеска министерот за животна средина и просторно планирање Абдулаким Адеми. Досега Министерството има издадено 30 интегрирани дозволи, зборувам за цела Македонија, 28 се во постапка, а четири од нив се токму големите капацитети во Скопје. Меѓутоа, без разлика што тие немаат интегрирана дозвола, односно нивната дозвола е во постапка, ние ги следиме состојбите и со тие големи капацитети. И токму затоа денеска инспекторите се на терен и очекуваме резултати. Министерот Адеми пред средбата со невладините организации истакна дека предложил до градот Скопје како дел од мерките да се воведе промени во сообраќајниот режим во централното подрачје, во јавниот превоз да се вклучат понови еколошки автобуси и да се намалат билетите во автобускиот превоз во зимскиот период. Тој потсети дека овие мерки нема да дадат резултати од денес за утре, но, како што рече, зависно од климатските промени, квалитетот на воздухот се менува во позитивна насока.